Секој млад риболовец или почетник риболовец кој сака да се занимава со риболовот како спорт, нели, ги мачи една иста дилема, значи со која опрема да ловат, што да ловат. И во зависност, нели, од видот на рибата, треба се користи соодветна риболовна опрема. На овие прашања ќе се обидеме денес да најдеме одговори од продавницата за риболовна опрема Марти Спорт. Значи, пред да влезам кај вас во дуќан, спомнав, нали, за нашите гледачи, почетници рибари, значи, што опрема би требало да користат, што треба се да имаат кај нив, еве да речеме, за да идат да ловат на река. Окей. Во однос на риболовниот прибор, во поденеците на Марти Спорт, ние имаме поголема лепеза на трски и за почетниците рибари, и за професионалците од сите брендови, буквално. Меѓутоа, ние сега би го представили најексплуатираниот бренд, тоа е брендот Марти Спорт, трската Македонија. Конкретно, таа имаме во димензија од 4 метра до 6 метра, 4, 4,5, 5, 5,5 и 6 метра. Врхунска трска за почетен риболов, не многу скапа, во однос на квалитет цена, изворедна. Например, за почетници рибари најоптимална цена е, најоптимална должина е 5 метра, 5 метра трска. Ова можем да речем слободно дека е една од трските каде што во пола Македонија се фаќа со оваа трска, со бренд Македонија. Речен риболов. Речен риболов, да. Истата трска, ние сме возници на неја и производител Гуанвей, тоа е најаката фабрика во Кина. Најаката фабрика во Кина и е една од фабриките што ги произведува врвните брендови од Шимано, Даива и така натака и други врвни брендови. Ова трска по своите перформанси се има карбон MPS5. Што значи тоа MPS5? MPS5, да, во должина во 5 секции. MX55 кон 60, гравитира кон 60, значи тоа е модел на карбон, каде што има премиум од бел во црн, карбон, тоа е како високо модуларен карбон, изворедна во однос на квалитетот и цената. Ова прилика кошта, не прилика, точно кошта 2300 денара, овој стап. Во зглобовите има биофибрни влакна, во однос која ќе се оптегне, например, карбонот, овде создава вакуум дел и тоа дава една леснина на самата трска. Така. Изворедна, балансирана, се наоѓа со високостопално опце. Во високостопално опце, ова е во случај на дош, невреме, да може да не лепи конецот. И е со силициум карбид во внатрешноста во делот, што значи дека издржува многу високи струјења, односно многу високо експлоатирање на самиот конец кога се експлоатира. Многу луѓе користат оваа трска и мислам дека е изворедна во однос на квалитетот, повторувам, за почетниците рибари. Така, кој тип на макара? Во однос на макарите за оваа трска најсоодветно би било да ставиме некоја по-лајт, по-лесна макара, соодветна според тежината, бидејќи оваа тежина на трската е своја собствена тежина и е 130 грама. 130 грама, збориме за 5 лесна, за 5 метра. Меѓутоа, истата транспортна должина е 112 сантиметри, што значи дека во секој гепек, на секој возило, многу лесна е за транспорт. Плюс заштитена е со заштитник, пластик гейтс, ова е, за да се заштитат опцата.
за транспорт, изворедна, направена и моделирана според наши услови, држувајте е ставен доле, затоа е наменета за речен риболов, бидејќи риболовците во овде во Македонија, балансот сака да биде подоле. Тоа е тоа. За конецот да кажеме нешто. Во однос на конецот, за бела риба, така. За бела риба, за оваа трска најсоодветен конец би бил за почетник риболов измеѓу број некој 15-ка, 13, 15, 17, 16, так. Значи од 15-ка до 16-ка тој модел да се движи на конецот. Тоа би било грамажа на тапа оловца. Самата трска си има свои перформанси напишани колку издржува, значи таа максимален максимална тапа што може да ја издржи е 30 грама тежина. Меѓутоа кај нас риболовците максимално ловат на 3 грама, 4 грама, зависно од типот на риболов. Така ловат покрупна рибола, користат 5-6 грама, а доека за бојничарски, за плашкарски риболов се користи тапа од 0,5 до 0,7 и така натака. Издржливоста на трската е одлична. И во случај добри перформанси за оваа трска, зошто ја нудиме ние? Ја нудиме заради причина што ја имаме во резервни делови и да се оштети било кој дел да се скрши, правиме сервис, значи може да се замени истиот дел, а е изворедна однос, повторувам, цена квалитет. Така. Килажа на риба која би можела да издржи оваа трска? Види, оваа трска, според килажата, риболовци се доста фалат со оваа тука, да не споменем сега имиња, меѓутоа доста експлоатирана и без никаков проблем со амортизација на самата трска до 5 кг мрена, без никаков проблем ова е спремна да ја извади во секое време ова трска. Тоа зависи ипак и од умешноста и од начинот на ловење на риболов, се разбира. Тоа е тоа. Друго нешто што е потребно за почетниците рибари? Па за почетниците рибари... Покрај трската, нели, што друго треба да има со себе? Јас презентирав овде еден оптимален бренд, оптимална решение, значи ни многу скапа, ни многу ефтина. Меѓутоа, ако идеме во клајан аматеризам, покрај овие трски имаме и фиберни, бидејќи ова се работи за карбон трска, карбон модели, имаме и фиберни трски, например, од 4 метра трска. Ова е за... Навистина за ептен аматерски риболов, фиберна трска, ова е многу јака по својата природа, бидејќи е направена за почеток за екстремни услови, да ја презентирам. Значи ова може буквално и краб да вади се и по својата тежина единствена трска која се ја држи со сената тежина. Еве ова ќе го демонстрирам сега, ќе го демонстрирам, ќе ја оттегнеме трската и ќе видите што прави оваа трска, односно дека истата трска обратно пропорционално така. Може да ја држи со сената тежина. Така, било кој штап ова да го направите, да. Со сената тежина така ќе се преполови. А оваа трска, самата тежина која е сосена, гледате од врвот, буквално ја давам осцилацијата на врвот, ја издржува со сената тежина. Цената е лично не многу скапа, значи се движи некаде околу 700 денара, Прилично да, во еден комплет состав за 1000 денари со све машинка, конец, еден комплет, вака еден сет, комбо сет како да го наречем, комбо сет би била 1000 денара и оптимално решение за почетни риболовци. Тоа е моделот со вака предна градација, значи нешто од фиберно и разлика со карбонот. Меѓутоа јас моја опција е повеќе за карбонот во однос на фиберот. Така, мрежичка, платнена, метална, кој е? Најдобро решение, така, според мене, бидејќи рибата за да може да живее, така. И сега имаме во последно време и тренд на постојано враќање на рибата назад, така, за да може да живе и да не се утепува во нејзе, тоа е овие чуваки, да не се повредува, да, со чуварки со хумена мрежа, така наречена хумена мрежа, бидејќи таа, ова е за почетен риболов, например, идеална мрежичка од брендот исто така, повторам, Марти Спорт, со три обручи, истата е 80 см, на изја имаме во повеќе димензија, имаме во метро и метро и 20. Например, ова би била најидеална за езерски риболов, нешто рибата може да живе, цената е многу прикладна, околу 300 денари ова мрежичка, ова е некаде околу, не битно е 250 денара, меѓутоа, за почетни риболовци идеална. Покрај овие мрежи имаме и метални мрежи, меѓутоа металните мрежи не би ги препорачал. Се уфрла, потреба, се уфрла, бидејќи рибата се повредува и нехуморно се мислува на конезија, бидејќи како таква
се плаши, е многу поплиткав, так, се плаши во горниот дел на водите, на мрежите и така натака. Иначе, исто така, за почетници риболовци, имаме вакви мрежи, кои се нарекуваат карпсакови во повеќе дивензии, меѓутоа идеално би било, например, ова 75-та што викаме, так, одлична за риболов почетник, а цената не е воопшто скапа и така натака. Кепчин има повеќе дивензии, меѓутоа во делот на нашиот риболов. Во делот на крапскиот риболов, особено на спининг риболов, се користи секојаш мрежа пластична која има повеќе стојна намена. Прво, на нези блинкирите не се закачуваат, многу е лесно за откачување. А, не се плетка рибата во нези, настапува брзо вадење, не мириса при транспорт. Така. Има во повеќе дименции, во повеќе должини од 2 метра, 2,5 метра. Оквирот секојаш е хуман и е 75 на 75 овој триаголник. Так. Лесно се собира. И во гепек може да собира. Да. Транспорт на должини е некаде околу 65 см. Тоа е идеално, значи, за да не зафаќа место. Ова е во делот на мрежите за спининг риболов. Тоа е риболовот што го користат многу риболи на блинкерски стапчини, така наречени. Так. Што користат варалици од типот на непс, уика, лидра и така натака. Покрај тие мрежи, имаме мрежи, особено за почетници, многу добро, овде растојањето на оквирот е 65 на 65, исто со метален оквир, овде алумински наслон, хумана мрежа, ова дури посидните риби може да се вадат во речен риболов, во транспортна должина и е некаде околу 75 см, меѓутоа истата тоа ќе се пушти со све главата, некаде изпаде дека е околу 3,5 метра. 3,5 метра, тоа би било, не вака, ме да демонстрираме, тоа би било идеална должина. Должина за да се спушти да, во вода и да се измакне рибот. Тоа би било во делот на кепчињата, вака накратко се започетен риболов. Значи риболовот не час-два, него некоја сиден на риболов нели се престојува неколку часа, не, пет, дури по цели денови. Да. И сега потребно е риборот да седне, да се одмори, нели, додека чека. Да. Кој типови на столици за почетници има? За почетни риболов не би ги препорачал ова, бидејќи овие спаѓа во делот на крапски риболов. Така. Има и ознака CarPro, значи има ознака дека се ова е професионален бренд, Pro, така, значи дека спаѓа во категоријата на професионалност. Така. Меѓутоа ова е идеално за секакви услови, дури и овие профи столици, така. Ги зимат, бидејќи наслонот им се штелува и повеќе ги зимат дури за дома на икоистот, меѓутоа во делот за почетен риболов. Така, и полесно за транспорт. Во транспорт ги презентирали овие источни, кои се релативно ефтини, така, а се у квалитет многу добри. Пример ова источни, на Минско, каде што има преклоп, лесно за транспорт, лесно за транспорт и е идеално, со наслонувач, носивост му е 200 кг, идеално и за транспорт, и за било каде да се намести на... Ова со ранец, за опремате во едно источето и ранец. Така, ова е исто така добро столче, добар бренд, бидејќи шипките се 19 фитни, така, и е доста алуминиум? Не, метал. Метал, така. Метал, меѓутоа ова носи 200 кг и со интегрирано плато. И за потешки рибари. Точно така. Па 90% од рибарите се жалат со килажата и барата. Така. Значи имаше во верзија и од 17 фити, ние се одлучиме за 19 фити. Овој ранец колку килски е обично, така ги рачуваат во килски? Овој килски спаѓа во 50 литарски. Литарски, не килски, туку литарски, 50 литри да собира. Мислам да е идеално за рибари, као оптимално решение, зборим. И друго уште нешто што е треба за почетни рибари, значи прибор за риболовна опрема, нешто за оловце, јадиче, тапа, за носење. Па да. Што, за почетникот, што треба да има со него? За почетник, значи, најосновно е... Значи, сет на јадичиња, на тапи. Најосновно е да почнем од плувка, риболовна плувка. На македонски плувка да изразуваме, тап шведмаца жардовски. Така, пливка. Пливка, да. Ги има во сите димензии, значи, обично, за изнески и речен риболов, се користат, кај на пора, нашите услови, нашите води. Така. Грамажите да се движат некаде од 0,5 до 2 грама, тоа е идеално решение, кога се нови поситна риболи, така начин смолфиш.
Тоа за покупен риболов и за поекстремен риболов се користат од 2 грама па до 4 грама. Неоптимални решение. Ние во лепезата ги нуриме буквално сите такви. И оловцата сразмерно тапи. Така тоа се спрета така да го користиме. Ако е тапата од 2 грама, оловце која тежина треба да има? Ако е тапата од 2 грама, користиме секогаш овој бренд Стример, бидејќи ова по својата природа многу меко оловце. Без антима, значи, има голова, за да бидеме. Наша секоја сугестија на почетниците рибари, ако е тапата 2 грама, да не става 2 грама и едно. Ако има издиференцирано олово, пишува 2 грама. Така. Да не се става исто олово, бидејќи концентрацијата и точката на прижнење ќе биде само во една точка и може така да закачува многу кој има наречен риболов. Значи, да ова 2 грама да се искомбинира, например, во 4 грама помина за фрика 5. Или, например, ако е тапата 2 грама, 4 грама олово? Не, ставаме 4 оловца по 0,5 и ставаме па 2 грама. Биде 2 грама. 2 грама. Топим така. Еве, тоа, например, 4 вакви оловца по 0,5. Тоа е тоа, да не се става едно. Да не се става едно. И да се, тоа е, например, многу експлотирано сега во во Бугарија како систем, каде што дури ставаат редот и по 10 оловце, ако е 2 грама, 10 оловце, меѓутоа купната тежина да оловце, меѓутоа рамномерно распоредени како синџичи, за да има така наречено кога ловат, ловени на гребување, односно под да допира до време за оловцето, ама по малце, а дел да виси од него и станува по-осетлива концентрацијата на оловото. Тоа е водоятно оловото и на крај јадичките, обично најексплуатирана јадица, јадица како бројка да речеме, во делот на бројвите, се движат од 8 до 12. Тоа е најударниот и најексплуатиран број за речен риболов. Па може да речеме слово на језерски риболов, тоа е водоот на смолфиш и така наречена бела риба. Така, кога се лови бела риба, бојник, попадика, плен и така натака. Во делот за мамците, постојат живи мамци и силиконски или какви так, типови на мамци има за замрена? Цело ова што правиме презентација, правиме и секојаш мислиме на живиот мамец. Так. Живиот мамец или природниот мамец, како што рекол Господ, нема поубав мамец од леп. Најприродниот мамец. Меѓутоа, се тоа што го правихме како презентација, го правихме буквално дека најдобро решение е да се користат живи мамци или така наречено лепши. Меѓутоа, во делот на риболов на спининг програмата се користат и вакви мамци, овие се наречени пајчиња. Пајчиња, ние по македонски ги викаме пајчиња, грди пајчиња, сушто со овие се воблери и бомбери. Што се лови обично со овие? Секое, на пример, пајче, секое пајче што е долговесто и рибесто, го ловат рибари предатори, риби предатори, тоа е на пример наменето за пастрамка, за штука така. Така и го напаѓа и некој клен, меѓутоа кленот е многу љубител на овој тип на мамци, каде што обично не се воблери, туку се бомбери. Бомбери, овие така, се бомбери во форма на топче и така. Тие многу по, на пример, ова како жопчиња. Оваа боја на колор е многу позната на езерото Козјак и едно од најексплуатираните бои што се користи и што се трошат овде во Македонија. Например, има една специфика, ова, например, пајче, ова пајче има флуоресцентни бои и е пак многу добро покажено на Мавровско езеро. Причината никој не е до сега ни еден рибар не е открил, меѓутоа исти тип на риба клен мава и на ова и на ова гудира, меѓутоа со ова има многу поголема ефикасност на Мавровско езеро него за разлика од ова. И обратно, на Козјак има ова боја многу поголема ефикасност него ова. Тоа е непишано правило кој никој не може да го објасни, меѓутоа еве ти рибите си имат своја мамка, ме разбирате. Тоа е тоа. Ова е на пример пајче од брендот Уика. Ова е брендот Уика, пајче, многу експлуатирано и едно од бараните мамци како варалици во делот на риболовот. Покрај овој мамец, овде на река Треска, овде во Скопје да речеме, најексплуатиран е овој дел, но вие така наречени ситни рипчиња, ситни варалици. Ова е синкинг, што значи ова е дека е тонечко бидејќи има долга пајка и е права, а многу од рибарите сега, еве на пример, ова да видите, демонстрацијата во делот на клунот е, му е подоле,
Значи мало клюнче има, ова е флотинг, односно плива површински така. И многу голови пастрамката. Ова клюнче голови пастрамката. Го има во разни колори. Да поясниме, кога се лови со овие мамци, треба да се влече нон-стоп, да им пояснеме, значи младите рибари, значи треба се влече или се остава во вода? Не. Се зафрла и кога ќе падне на првиот рзе, секој се зафрла на другата страна од обалата и што поблиску до некој тревести дел или така, до и се влече према трската. Према себе се повлекува, према себе и тогаш во делот на повлекувањето тогаш настанува апач или нападот од страна на рибата, во тоа е природата. И ако нема напад се повлекува, повторно се работи, полека се фрла, меѓутоа се фрла во делот на природноста како природно рибчето што се движи. Сите овие рибчи имаат такви осцилации. Овие сите што се правени како рипчиња, како рипчиња, има така наречена ситна вибрација и вака се движат како рака, што демонстрирам јас. А додека овие се крути, што се овие имаат по круто движење, како да речем, по круто движење, меѓутоа кленот го сака круто движење, бидејќи овој дел на движење изгледа дека рибата е повредена и тоа што настанува нападот. Ме разбирате? Тоа е тоа. После науште да кажеме нешто за макарите. Во однос на макарите, на пример за спиннинг риболов, тоа е за кој се користат пајчиња, кој се користат овој дел, да речеме, цикада и така натака, се користи машинки каде што има поголеми глави, кој на пример според нас ова би било идеално решение, како оптимално решение, на пример да има Infinity број 30, значи главата на да биде 30, што тоа што значи тоа 30? 30, значи дека 100 метра 30 конец ко собира идеалната површина на рамно нуле да така, ако е 50, значи 100 метра 50 конец, така, да. Добро. Меѓутоа, за спиннинг риболов не се користи 30, туку се користи максимално 22. Конците треба се движат 18, 19, 20 или 22. Тие се 4 гранулации на конци што се користат во тежината, бидејќи треба се доде оптимална приемност така на рибчето кое што се влече. Така. Најексплотиран конец за овој вид на риболов на спиннинг, на машинка што стават рибарите, е бројот 0,20. 0,20 мм, бидејќи тоа е најоптимално решение и да досозива природност, и да има ефикасност во риболовот. Тоа е за спиннинг програмот. Додека за болонез риболов се користат помали машинки, каде што да се избегне тежината, значи на ова машинче. Тоа е многу релативно малецко, јако, со long life feather, долг живот на федерот, во делот на ролерот има ролер високомодуларен и квалитетен, што може да се користи и за плетеница конец, и за плетеница конец. Нивото на шмугата е бројката 1000 арка, што значи стотка, 100 метра собира 12 или 10 конец идеално, ме разбирате. Меѓутоа ова е главната шпунгла, што значи дека 12 може да собира, правена во сериски, може да собира 200 метри. Значи так, идеално решение, значи за риболов на река, на река, на језеро, било за помали рибчиња, мада и да се закачи покрупна, не е никаков проблем да се изведи, бидејќи е истата направена првин од високомодуларен карбон. Та е супер лайт, многу е лесна. Во делот на жицата, не е обична жица, туку е ниско тело. Во делот на спојот со самото тело, магот системот, има заоблување, за да не зафаќа кршцето. И како што реков, ролерот е, гледате, во златна боја, а тоа е ознаката на сите риболи што ги користи Seaside фабриката, за да може да се користи и во морски риболов. Во ова, например, машинца е со 4 лагера и сите се херметички заштитени, што може да се користи и не само во фишинг риболовот на река, туку може да се користи и на морија, што значи дека е заштитен лагерот од сол. Бидејќи 90% од машиниците страдаат од сол. Цената е многу релативно ефтина, околу 10 евра, односно 650 евра, али е изворедна за започетен риболов. Значи, оптимално решение, не многу ефтина, ама не многу скапо, а добиваат висок модуларен квалитет во однос на употребата секојдневна, да речем. Постана да кажем уште нешто за конците? Да. Популарно ние ги викаме конци, иначе ова се фишинг лайн или муфлон или така наречени монофиламенти. Конците се делат на повеќе категоризации. Категорија монофиламент, на пример, овој конец
Powered, значи е од брендот Кумик и е јапонски, производство е Јапон, ама по директива се работи и се произведува по директива на фирмата Кумик. Ова е еден од најексплуатираните конци, не само за почетниците риболовци, туку и обшто за професионалните риболовци. Зошто? Затоа што истиот конец, прво, не спаѓа во категорија муфлон. Муфлон е обичен најлон. Ова е монофиламент кај ги има сите перформанси на мазна глазура, боја на конец идеален маслинасто-зелена. Боја на водата. Као боја на водата. Облиене со флуорин. Флуорин, што значи дека на иста тапа и на иста зафрлање со трска која зафрлате, така? Значи со овој конец може да зафрлате, например, 10 метра, а со обичен муфлон ќе зафрлите 7 метра. Значи, така, со иста трска, значи по-лесен кастинг. Се создава по-лесен кастинг, има мазна глазура. Затоа јапонските конци, иначе овој конец, например, 200 метра, го има од димензии од 12 до 25, од 12-25, меѓутоа најоптимално решение за почетници риболов е 16 или 14 и е направен во поголема метража која би кинеле за да може да имаат што повеќе конец во, во себе. Покрај монофиламентот, исто така овде најомилен конец за сите риболови, професионалци и аматери, може да кажеме, тоа е конец од горила, бидејќи тој се произведува во една измеѓу димензија, 125 метра, меѓутоа кој е стронг конец, по својата природа е малце по-крут конец, а ние со многу поголема носевост. Разликата меѓу пауерот конец, односно јапонските конци и овој конец, е во тоа што овој конец, тестот на издржливост на риболов, не е правен на чвор, а овој тестот ја колник фирмата секојаш ќе прави издржливост на чвор. И сега кој ќе прочитате, например, 14 конец, овој конец по својата природа пишува дека носивостта му е 2300, меѓутоа таа носивост е изразена во на чвор, а додека истата, например, да речеме, истата димензија, а истиот конец, кој што не е тестиран на чвор, туку на обична тежина, а носивостта на овој конец, еве слободно да видат, гледачите, е 5,8. Што значи дека горе доле конците по носивата носило се иста, само што тестот е различен, бидејќи високо на фирмите што гравитираат на високо ниво како што е Комик, Даива, Шимано, сите тестови ги прават на чвор, а додека останатите фирми не ги прават тестовите на чвор, односно ги прикажуваат онако реално како што. Што значи тоа на чвор? Како тоа значи дека еве вака ќе го демонстрирам тоа, ќе го демонстрирам. Што значи тоа? Како се прави? Прави тестот, го взимаат конецот и се прави директен чвор на самиот конец, така. Се прави чвор и секогаш се тестира жива материја, односно риба се тестира, така. Не мртва тежина, жива територија, и овде се ги имаат чвор. И кога ја влечат, жива тежина, таа има своје движење, своји вибрации. И во делот дали ќе се скине во делот на чворот или нема да се скине. Еве сега јас демонстрирам овде намерно да видиме дали ќе попушти конецот на чвор, така. Или на слободно тело. Така. Еве, гледате, попушта на чворот, на чворот. И сега сите тестови што ги прават, ќе прават фирмите на и на чвор и на без чвор. Така. За фирмите кои се малку по-комерцијални, се добиле на продажба, тоа не го прават на чвор, туку го прават на мазно. Меѓутоа, гледате кога ќе се направи чвор, дека тежиштето и отворот не е ист како што е, е тестот на чвор. Тоа е во делот на конците. Така. За почетен риболов најидеално и најоптимално решение, ние го нудиме конецот Тим Корморан, врвен бренд, германски бренд. Тоа е корпорација со Дайва. Боја идеална, значи светлосна, компјутерска правена, компјутерска со многу мазна глазура, испаѓа во категоријата на монофиламенти со многу мазна глазура. Идеален за една сезона во димензија иде од 100 метра, во бројчиња има во секој број 11, 12, 13, 14 и така натака до 30 во секоја димензија, и за покрупен ние го препорачуваме 14, 13 или 15. 13, 14, 15. Овие три бројки како идеални за почетен риболов. Така, овде доле гледамо и плетен конец, така? Да, тоа е плетен конец, кој го користат разни риболовци за екстремен риболов. За крапски риболов, за сон, така? За крапски, за сон, готова ПСК носи 45,6 кг, тоа е екстремно јако. Така. Не разбирате, тоа е за делот на сон, за штука, за предатори и така натака. Така. Меѓутоа, гуми во мали димензии, каде шо овие што користат
спининг програма, така што користат два личери, користат 12, 14, 16 до 20 најударен за спининг риболов. Таа за крајскиот риболов се користи од 25 па до 40. А за сумскиот риболов најголемиот број тоа е 50. 50. Да. Добро. Горе, доле тоа би било почетивно. Ви знамачивме, благодарам за вашата презентација. Се надевам дека младите рибали почетниците, ете, ќе ме слушаат и ќе ги разрешат оние дилеми, нели, околу трските опремата. Или доколку не им е јасно, нека дојдат тука во Мартин Спорт, секако ќе бидете љубезни да им објасните. Времето помината на вода не се смета дека е во дел на животот. Значи, споголем живот е на водата. Младите им дадена шанса да се занимаваат со убави работи, а не со пороци. Така. Благодарам уште еднаш.